Со едноминутно молчење, а потоа и изведба на оркестарот составен од младите студенти, се одржа комеморација во чест на професорката Сара Бројкаска, која трагично го загуби животот во пожарот во Кочани. Во концертната сала, од бината на која сето свое знаење го преточуваше на студентите, денеска нејзината слика беше опкружена со свеќи. За богатата биографија на Бројковска, нејзините професионални достигнувања како професор, вокал, уметник, говореше деканката на ФМУ. Сара Бројковска со своето богато долгогодишно искуство стекнато преку соработка со многу афирмирани домашни и странски музички уметници, дава голем придонес во професионалното уметничко формирање на студентите на првиот и вториот циклус студии. Во тесна соработка со нивните наставници и ментори, таа ја остварува својата многу значајна функција во конечната изработка на музичките дела и во нивната презентација, не само за потребите на наставно-образовниот процес на факултетот, туку и на јавните музички сцени во Македонија и надвор од неа. Нејзиното второ семејство, колегите и студентите ја истакнаа нејзината големина како човек и како уметник, но и сета болка и празнина која останала по нејзината смрт. Но по ѓаволите сѐ да оди, добро ќе си и ќе пееш повторно. Но овој пат навезените пилиња во ташната ќе ти спијат, а ќе пееш заедно со она што во срцето од раѓање го носиш. Со отворени дланки и душа распослана ќе седиш. Спокојна во силата која во секое ковче ја носиш. Сара, душа моја. Онаму Сара кај што успеа да го поттикне и кај што е сега, е над овој свет. Некаде каде што таа светлина ќе не води сите нас. На комеморацијата присуствуваа членовите на нејзиното семејство, голем број пејачи, музичари, артисти и студенти, кои своите последни поздрави ги испишаа и во книгата на жалоста која е поставена на факултетот. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.